Кога зборуваме за македонски јазик, а сега често се зборува тоа и најчесто се вртиме кон политиката, меѓутоа во реалност филмот и културата се оние кои што во моментот го држат жив јазикот на некој начин и ете, ако ги гледаме децата како зборуваат, можеме да видиме дете кое што пораснало со странски цртани или со македонски цртани, затоа што слушаме како зборува практично. Често имаме примери каде што децата и не знаат да зборуваат добро македонски или зборуваат како дојденци, затоа што тоа не е јазикот кој што го конзумираат преку најразлични содржини. Апсолутно, нема никаква содржина, посебно за деца. И тоа ми е многу криво, затоа што јас се соочувам моментално со тоа, правам кастинзи, сум во контакт со помлада генерација и гледам дека всушност воопшто не зборуваат македонски јазик. Него повеќе.